4-3-2-1 и не е нова година, но е почеток на ова нова недела во која што ќе се дружиме, верувам што повеќе забавуваме и ќе видиме што и како ќе се одвиваат на работите, но веќе дел од гостите размислуваат дали треба или не треба да се појават физички и така натаму, но што е тоа, мислам дека ќе се прилагодуваме на ситуацијата. Важно е дека ние сме со вас, јас и Душица, секојдневно од 16 часот. Токму така, урлична најава. Мене колегата снимател ме даде знак јас да ја почнам најавата, ама ти носи когаш мора да ми го зема зборот. А, па не го видов. Многу суптилен бил во знакот, затоа изгледа не сум го забележал. Токму така, ние сме секој ден заедно со вас, Урбан Так, 16 часот и некоја минута, од понеделник до петок. Тоа што го спомена Тино е точно, вистина, дека дел од гостите веќе ни се во дилема дали да бидат тука или онлайн, но ние во секој случај ќе ги размислиме сите опции затоа што сакаме да бидеме ваше секојдневно отлично друштво. Колку сме тоа ние културни, кој не воспитал вака, не знам. Си се испофаливме. Верувам дека се справувате со целата оваа ситуација и дека овие 50 на минути барам со нас ви се едно релаксирање, иако понекогаш знаеме да бидеме и малку посериозни, доколку се разбира темата го бара тоа, но важно е дека секојдневно мора да бидеме актуелни, така ќе биде и денес. За жал, првиот гостин нема да биде тука, Пере од Нокаут требаше да ни присуствува, ќе го промовиравме спотот, ама ние тоа ќе го направиме во негово отсутство, но се договоривме со Пере денес дека некој ден од следната недела треба да ни дојде. Човекот се сели. Тука ни останува во Скопје или имаш информации? Не, да, останува во Скопје, меѓутоа се префрла од едно место во друго и сега знаеш како е со мајстори, со достава, така натаму и прилично беше во гужва. Така. Добро, да се надиваме дека ќе ни остане тука за да ни биде гостен во некоја наредно издание. Ти ги знаеш тие информации, не се мешам во твоја. Ова излегува да ни остане во Македонија за да ни биде гостен. Да, затоа што тој беше или во Барселона, колку што јас се сеќавам, да. Живееше некој период таму? Да, известен период беше во Барселона, тој ќе ни потврдиве, ама јас колку што се сеќавам, колку што имам читано и нешто така ми провијува низ глава дека известен период беше во Барселона. Епа ќе го прашаме. Не можам така да го поставам се прашањето, не е згодно од гледачите, но што бараше во Македонија повторно назад? Баш ме интересира, мора да има некоја силна причина. Го промовира нивниот спот, знаеш тоа, предходната недела. Така, ако и не се лажам, тоа беше песната со која што настапија на Макфест. Да. Так. И како оваа беше, година, после колку години победија на Макфест? Па околу 24 години, мислам дека. Јас реков, сум јазичар, не стојам многу добро со бројките, ама ако сгрешам, нема да ме се налутат, признавам што ми е слабост. Мислам дека после 24 години Нокаут се победници на Макфест и она што морам да го констатирам, од гостите кои што досега еве после одржувањето на Макфест ни беа во Урбан Так, дека оваа година има доста хитови видео приказни кои што произлегоа од Макфест. Тоа е добро. Одлично. Тоа е добро, нели, бидејќи ако еден фестивал помине незабележано, како викаат. Да не спомнувам како викаат. А и во ова време, не време на вистина на луѓето, ако нешто најмногу им треба, тоа е музика, тоа е забава, за да баш се релаксираат и ги насочат мислите на друга страна. Баш. Пере најде време да ни се обрати и да се извини за тоа што денеска не е дел од оваа емисија, па ќе го побараме да го слушнеме тоа видео и ќе се вратиме во студио за да ви го најавиме и да го промовираме на ваков поинаков начин нивното најново видео за победничката Макфестовска песна. Здраво Валентин, поздрав до сите гледачи на ТВ21, до вашата емисија Урбан Так и до сите оние кои што сте во студио. Ова видео го снимам од едноставна причина што не можам денеска да се појавам кај вас во емисија. Се разбира од оправдани приватни причини не можам да стигнам. Меѓутоа, еве давам збор дека во некој од наредните емисии ќе бидам ваш гостин, ќе направиме една убава емисија, а до тогаш слушајте македонска авторска квалитетна музика и останете во добро здравје, чувајте се во овие пандемиски времења. Не сака период Нокаут, се гледаме наскоро.
Ета така, ја слушнавте видеопораката од Перето и не остана должен ниту на нас како домакини, ниту на вас како на гледачи да не се обрати, но они вети дека во некој од наредните изданија на Урбан Так ќе биде наш драг гостин. Тој порача, вклучително и на мене и на тебе, нели сите да слушаме македонска музика. Јас мислам дека тоа е во моментов поединствениот лек за да не чувствуваме болки во градите како ти, нели почнуваш веќе сугестивно да реагираш на целата ситуација, да. Попушта, да. Попушта психата и мислам дека да ништо не ти е. Ако викаш дека ништо не ми е, еве така ќе речеме дека ништо не ми е. Гледаш кога ќе зборуваме за симптоми, јас веднаш си ги наоѓам тие симптоми. Да, драги мои, вака не Тино треба. Веднаш почна да се жали, зборувавме за ситуацијата со корона, број на заболени и така натаму пред почетокот на емисијата и мојот драг колега Тино веднаш почна да чувствува болки во грлото, болки во градите. Да беше од лево, ќе кажев дека срцето сега од десно и тука не знам што е, веројатно е од многу пентарење по планини. Затоа друг пат ќе се седиш мирен. Друг пат ќе седам мирен, денеска коленото ми е на мирување. Не знам како успеав до трет кад во студио да се качам. Еве, може лифт да инсталираме за вакви ситуации. Ти како си помина со остатокот од работниот дел, со професорската работа? Со професорска. Почнете ли со писмени? Се уште не, но кај да е, ситно броиме, ќе почнеме. Одлично, таа работата што ми исполнува, што ја сакам, исто како и оваа пред камерата, велат кога ќе се појавиш еднаш пред камера, како некоја зараза се шири. Магија. Да, магија, магија повеќе, да. Вирус, ама тој не се вирус, ама добар вирус, да, што не се лечи. Квалитетен вирус, да. Позитивен. Да, по-добро кажано магија во моментот, еве не се сетив, да. А, знаеш дека ти почна на 2 октомври? Така? Да, мислам дека беше така. О, денеска, па денеска цел месец. Еден месец роден ден во оваа емисија. Да знав, па требаше да ме подсетиш на време, ке донесовме нешто благо да се почестиме. Па не знам, еве може од режија, ако се сетат, може и нешто хепи бърдеј, песна, нешто. Е, рано еден месец да се покажеме пред новата колешка. Како ти е? Еве да јас да те прашам како гостинка да се ми денес. Како гостинка? Како ти Урбан Так? Одлично. Прекрасно. Се чувствувам како со години да сум била тука, затоа што веројатно долги години се немав појавено пред камера, но таа магија трае и не запира никогаш. Мислам дека за многу брзо ти се врати кликот и онака буквално како што си ти пред камера. Па јас се надевам дека пренесуваме позитивна енергија пред гледачите, дека уживаат со нас. За сега немало негативна критика, ако има и ќе прифатиме, за да бидеме нели подобри секогаш. Јас сум тип на човек што сака да слушне критика, така што... Но во секој случај се чувствувам одлично кога сум пред камера. Тоа е најважно. Може критики, може и пофалби, воопшто не не штедете. А важно е да се подобруваме, бидејќи да секојдневно растеме заедно со вас, грешиме, некогаш сме одлични, некогаш сме просечни, но како и сите луѓе, како и сите вас, секојдневно секој има свои нови предизвици, но верувате дека во овие 40 на минути на вистина се трудиме да го дадеме максимумот од нас. Ако јас и Душица не сме ви доволно, тогаш нокаут мислам дека ќе биде супер дополнување, да го видиме. А, имам изненадување за Душица. За еден месец. Хепи бърде. Хепи бърде. Свекички немам. Ту, Душица. А што да думам? Е, што да думаме? Благодарам. Што да думаме? Еве, ќе думаме ова. Може виртуелна. Само полека не се најме много. Може тоа да го думаме. Е, тука сме, се враќаме назад, обично пред да се вратиме, секогаш е моментот, а јас да почнам, ти ке почнеш кој што да каже и обично се водиме по спонтаниот момент, бидејќи мислам дека тоа е најважното, нели? Битно е што се согласуваме. Така е. Така е, тимска работа. Тимска работа, тимски, dream team, може така да се каже, нели? Може, може. Ама не, би требало некако на македонски да го проведеме, бидејќи предаваш македонски да не испане дека форсираме англиски.
има врска, нели? Ке помислиме. Домашна задача ке ти дадам да размислиш. Е, какви домашни задачи им задаваат сега на учениците? Леле, денеска те отров за школа, ама са тоа е. Веројатно ти недостасува да одиш по училиште. Малко ми недостасува, да. Да, не, знаеш што сакам да го искоментирам оној момент на тестови, затоа преска те прашав, што наставниците на времето, која ке, не знам дали е денес така ке ми кажеш, кога ќе ни поставаја прашање кое што никаде го немате одговор во учебникот. И тука сакаја да бидат многу фраери, нели дека само тие го знаат. Одговорот, се надевам дека ти не си таква професорка. Па сега тоа прашање те го поставуваш немој да бидеш на погрешна адреса, треба да ги прашаш учениците. Но има едно непишано правило, ако професорот сака да те праша нешто што не знаеш, ќе те праша. Или водителот, ако сака да ти водител постави нешто да ти биде незгодно, тоа е многу лесно, но од друга страна сосема е непотребно и некултурно, нели? Јас така би кажал. Па така. А земаш доволно витамини периодов? Па да, да, се трудам да видам одговорна кон себе. Витамин Д? Дали користиш витамин Д? Да. А тоа е еден од најважните витамини кои што дефинитивно му се потребни на телото. Еве сега ми дзвони и вториот гостин, како јас да му се јавам во моментов. Се надевам дека ќе се упати директно до студиото. Во меѓувреме, треба да знаеме дека витаминот Д е еден од најважните витамини кои што буквално треба да ги внесуваме. Меѓу другото, тоа е витамин на сонцето, обично нели така го викаат. Затоа кога има сонце, а кога нема премногу УВ зрачење, како што тоа е во летниот период, е препорачливо народски кажано да се печеме како гуштери, така, бидејќи меѓутоа нели... мислам дека во моментов е еден од најпрепорачуваните витамини. Сега да, не нели да ни бидеме во улога или... на доктори, меѓутоа според... да. Не, апсолутно ова го кажуваме според информациите кои што ги ноѓаме и самите на одредени проверени портали во секој случај. Витаминот Д е еден од сега ти е смешно дека зборувам за витамини, нели? Е па и мене ми е смешно. На моменти како доктор се чувствувам, а сум далеко од доктор. Дури и самиот симптомите си ги препознаваш. Читаш симптоми, онма, аха, значи и јас ова ги имам предходно. Читаш друг симптом, е, па и мене вака пред три дена. Не знам дали тоа ти се случува, ама автосугестија е страшна работа. Не треба така. Сериозно е. Добро. Тоа да со витаминот Д. Да, каде започнува недостатокот на витамин Д? Интересен е почетокот. Никој не знае точно колку витамин Д му треба на еден човек, но количината на витамин Д во телото зависи од сончевата светлина, меѓу другото. И еве го моментот дека ако кожата е доволно изложена на УВ зраци, ама УВ зраци кои што се океа, не оние штетните, телото е во состојба да го произведе само тој витамин, бидејќи се проценува дека исхраната опфаќа само 10 до 20% од потребната количина. Ова е интересен момент, бидејќи треба да најдеме дополнително со самата исхрана, што и како да се зема. Потребни се процеси во метаболизмот, пошто црниот дроб произведува биолошки активна форма на витамин, така наречен калцитриол, и оттаму стигнува до крвта. Ова е многу сериозно. Веќе мислам дека преминавме во медицински процес, но накратко само за анализата на Универзитетот во Хоенхајм, таа заклучува дека постои поврзаност помеѓу недостатокот на витамин Д, одредени предходни болести и тешкиот облик на болеста COVID-19, предизвикана од коронавирусот SARS-CoV-2. Постојат бројни индикации дека одредени болести кои не се заразни, како што се висок крвен притисок, диабетес, васкуларни заболувања, одат рака под рака со ниското ниво на витамин Д во крвта, и ова заедно со истовремениот недостаток на витамин Д го зголемува ризикот од тежок облик на COVID-19. Ова преведено лајчки значи дека ако имаме доволна количина на витамин Д во телото и доколку се случи да бидеме позитивни на вирусот, веројатно полесно би го поминале. Па најверојатно и затоа рековме дека еден од витамините кои што најмногу се препорачуваат периодов заедно со витамин С, ако не се лажам, но тоа ќе го препуштиме на докторите во некое наше народно издание, можеби ќе повикаме доктор да ни објасни, да не едуцира околу еве консумацијата на витамините. Може, во продолжение одиме со реклами и го имаме вториот гостин.
прилично интересна тема, ама за тоа ви откриваме за многу кратко.